Проектот „Отвори врата за иднината“ веќе ги донесе првите резултати. Граѓаните на Струмица со голема верба ги отвараат вратите на социјалдемократите. Само за 15 дена испочитувани и посетени се 5000 домови. Остварена е директна средба со исто толку граѓани. Добиени се 2583 конкретни предлози, идеи и сугестии. Граѓаните го препознаа искрениот пристап, поттикнати и силно мотивирани, активно зедоа учество во овој заеднички проект со свои предлози и идеи. Граѓаните потврдија дека многу добро знаат кој им ги решава проблемите и кој се грижи за развојот и напредокот на Струмица. Проектот „Отвори врата за иднината“ продолжува со ист силен интензитет. Ќе тропнеме на секоја врата, ќе ги посетиме сите домови, ќе оствариме директна средба со сите граѓани. За добиените предлози и идеи ќе понудиме реални и остварливи решенија. Благодарение на реалниот концепт, сите граѓани ќе може да се препознаат во програмата на кандидатот за градоначалник на општина Струмица, Зоран Заев. Истовремено, сакаме да искажеме искрена и јавна благодарност на сите граѓани, без разлика на партиска, верска или етничка припадност, кои изминативе денови широко ја отворија вратата за иднината, за топлиот прием и личен придонес за уште поубава Струмица.